Отворена манифестацијата Шарено велигденско јајце во Домот на културата Ацо Шопов во Штип. Како и претходните години, и оваа година дечињата со помош на своите родители ги изработија и убаво нашарија своите велигденски јајца, кои традиционално ги донесоа во Домот на културата. Манифестацијата континуирано се одржува секоја година, која е во рамките на програмата на оваа институција и е поддржана од Министерството за култура и туризам на Македонија. Имам честа како директор на Националната установа Ацо Шопов Штип да ја отворам оваа манифестација Шарено велигденско јајце. Ме радува што и оваа година, исто како и претходните години, имаме многу креативни дечиња кои што заедно со нивните родители ја негуваат традицијата на боење и украсување на велигденските јајца. Традиција која е во рамки на нашиот христијански дух и со која се прославува нашиот најголем празник Велигден. Оваа манифестација традиционално се одржува секоја година во рамките на програмата на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов Штип и е поддржана од Министерството за култура и туризам на Република Македонија. Во рамките на оваа манифестација, оваа институција формираше и комисија за да ги избере трите најубаво украсени јајца, а добитниците ќе се стекнат со награди, рече директорот Ристески. Во рамките на манифестацијата, нашата институција формираше комисија која ќе има навистина тешка задача за да ги избере трите најубаво украсени јајца. Како и секоја година, така и оваа година, трите најкреативни и најшарени изработки ќе добијат парична награда. Така да во овој момент изложбата ја прогласувам за отворена и им посакувам среќа на сите што вложија труд, време и имагинација. Првите три награди се подеднакво по 5000 денари за трите најдобро изработени јајца. Покрај овој настан, директорот Ристески најави низа настани и претстави во Домот на културата и Штипскиот театар, а сите оние манифестации кои беа одложени во претходниот период се презакажени со нови датуми со цел да се продолжи работата како порано.